Време е за најновите минути на ексклузив и сите оние содржини кои што ги имавме подготвено за вас. Јас сум Кристина и повторно ве дружам од ова место. А што ќе гледаме денеска, останува да ви откриам веднаш. Во ексклузив ќе гледате. Српските новинари се тепаат за неа, а таа ретко сака да зборува за својот приватен живот. Ексклузивно. Прво интервју за македонските медиуми. Анастасија Ражњатович. Една од најпознатите пејачки во моментот на Балканот. Желим да поздравим све гледаоце ексклузива во Македонији и да их поно поздравим, полјубим и гледајте ову дивну емисију. Во домот на македонскиот Паваротти, Миле Кузмановски ни ги отвори вратите и не запозна со неговите 4 принцези. Нека ни сочите. Да премолчи ме. Пејачката Мијата го одврза кесето и сними скап спот. Ексклузив беше на промоцијата. Не не пропуштајте. Денеска во 18:15 часот на 1 ТВ. Веќе погледнавте кои се содржините кои што ги подготвивме за вас во денешниот ексклузив, меѓутоа пред да стартуваме со наредовно темпо да ви кажам дека знаете дека делиме веќе карти за Ѕвезда број 1 финалето за да одбереме новата музичка ѕвезда. Телефонот ќе биде испишан на вашите екрани. Веднаш јавувајте се за најбрзите тројца. Имаме нормално гратиси со кои што вие можете да присуствувате на најголемото музичко талент шоу кое што ќе се случува во нашата земја и истото е закажано за веќе во сабота во Македонија. Македонскиот народен театар, каде што впрочем си ги подигнувате и билетите. Така да најбрзите тројца ве очекуваме веднаш да се јавите и да бидете дел од финалето на Ѕвезда број 1. А сега да продолжиме со редовните содржини. Веќе видовте дека денеска имаме ексклузивно интервју или првпат за македонските медиуми Анастасија Ражњатович. Мојата драга колешка Николина зборуваше со неа во Белград и освен за тоа како успеа да се тргне од сенката на нејзината мајка Цеца до приватниот живот, до новото момче меѓутоа и до сите хитови кои што ги остави Анастасија, а ги има веќе две и е новото музичко име. Што имаме да кажеме за Анастасија, меѓутоа што има таа да каже за себе и за македонската публика, ви откриваме веднаш. Анастасија Ражњатович, освен што е ќерка на Цица Ражњатович, една од најпопуларните пејачки на Балканот, постепено, но сигурно, успеа да излезе од сенката на мајка си. Социјалните мрежи гореа, кога минатото лето ја извади својата прва песна «Совршен пар». Инстантно стана огромен хит и непрекинато пристигнуваа честитки на нејзина адреса. Песната со месеци се вртеше по сите радиостаници и долго време го држеше врвот на балканските топ листи. За веќе многу набрзо, да ја објави втората песна рани. Нејзиниот приватен живот е честа мета на српските таблоиди. Папараците насекаде ја следат и важи за најбарана личност на балканската естрада до сега. Фановите полудуваат по неа, а музичките критичари и предвидуваат светска кариера. Ексклузивно, за прв пат пред македонските медиуми. Интервју со Анастасија Ражњатович. Анастасија, добри дојде во македонскиот ексклузив и мене ми е особено драго што прифати да зборуваш за нас прв пат за македонските медиуми. Здраво и добро дојде. Како си? Јас сум одлично. Драго ми е да имам прилику да ево први пат ексклузивно будем на македонској телевизија, тоест да дајам интервју, така да сум јако узбуджена и среќна. И тоа во срцето на Белград. Е сега ние знаеме дека ти се доаѓала во Македонија во Скопје кај Дарко и да ги снимиш тие големи хитови како што е Совршен пар и Ране. Па мене ми интересира е дали имаш некој посебен начин како ти се криеш од сите оние папараци медиуми? Па немам никакав посебен начин, едноставно онако ја иначе преку дана сам увек онако без шминке, тотално онако могло би се речи непрепознатлива јер сам онако у тренерци у равном без шминке. Так и онако сам из кола у Дарков студио, из Дарковог студија у кола. Така да нико не може ни видети, али све и да ме неко види, нем никаков проблем с тим. Ја наравно волим овој када ми приѓе некој ко ме препозна и ко ме воли, воле моје песме, така да ми е свакако драго. Ти честитаме за хитовите, навистина и во Македонија беа на број 1 тренинг на YouTube и не само кај нас, туку ни целиот Балкан. Како се чувствуваш по тоа прашање?
Pa presrećena sam zbog toga i naravno ispratila sam sve i da sam u Makedoniji bila broj 1 na trendingu i jako mi je drago i čula sam, ptičica mi je rekla, da ima dosta ljudi u Makedoniji koji vole mene, znam da vole jako moju mamu, ali eto sad ja sam tek počela i drago mi je da ima toliko ljudi u tom broju da me vole, tako da sam presrećena. Мораме да кажеме дека нели сега во тек се летните периоди, убава боја имаш фатаност, имаш одморна каде? Да. Па била сам на мору, прво сам била на Миконосу пред мој рођендан, 21. Па сам сад била у Црној Гори, била сам нешто послано, па сам продолжила још пар дана са другарицом и ето. Али имам добар пигмент, тако да брзо поцрни. От неодамна беше роденденот на твојата мајка Цеца. И она што се пишуваше по медиумите дека си била толку весела, што си пела, па дори некоја чинија можела да се скрши, меѓутоа си била навистина расположена за роденденот на твојата мајка. Па моето прашање е што и подари? Па, безгранична љубов. Ба, подарили сме јани најближи пријатели, наравно најужа породица, сви сме се скупили код нас кући. Направили сме едно велико изненадјење, торту, балоне, конфете и све остало, и онако се баш изненадила. И мислим да то, она е жена која има стварно све и не знам што би могла да ја дам, осим љубави, да ја пожелим најлепше желје и тако да изненадим нешто што ќе заиста да ја учини среќна. Како ја одат социјалните мрежи? Цеца е доста активна, па дали се случува да ти коментира на твоите фотографии? Дали ми коментарише? Па више ми онако у DM-у шаље, како што ми коментарише, али као што сте могли да приметите, она константно качи моји Велјкове фотографије на свој Инстаграм, онако поносна мама и обожава то да ради, тако да се онако често куцкамо и преко Инстаграма, а и стално смо на вези 24 сата дневно. Што се случува на љубовно поле? Сега знаеш дека тоа е доста актуелна тема кај тебе. Вешто знаеш тоа да го сокриеш од медиумите, меѓутоа те некако успеа да те фотографираат со твоето момче, па како ти е на тоа поле? Па јас се заиста трудим свом снагом да тај дел живота макар остане колку може приватен, затоа што мој партнер не воли да се експонира медиски и тоа е нешто што ја поштувам и не може никој натерати било кога да то воли или да се просто сналази у томе, нити има потпуно право да не жели. Тако да се стварно трудим да тај дел живота остане приватен и мислим да добро радим тај посао, али ето када се деси да не знамо да су ту медији и тако далје и па нас уфоткају, шта ќе можемо против тога, ипак сам јавна личност и шта да радим. Што ти има освоено? Кој е она особина која што тој поседува, карактеристика кај него, каде што тој те усвои на свој начин? Па најбитнија ми е у тим емотивним односима да е неко поштен и искрен и једноставно да има поштовање. Тоа ми е најважније од свега. Имаш и ти твоја една изјава по медиумите каде што кажуваш не можам да поднесам да стои момче до мене, а да не е успешен или во својата област. Па тоа се онако мало пренели и извукли из контекста. Оно што сам жела да кажем јесте да ми е важно и волела бих када би и ја и мој партнер кој е поред мене, кога би смо обоје били успешни подједнако, јер једноставно мислим да тако веза једноставно бива хармоничнија и лепша, затоа што некако смо испуњени на свим полјема и ја и он, и тоа сам просто желала да кажем и стоим иза тога. А како изгледа еден слободен ден на Анастасија Ражнатовиќ? Па, зависи какав дан, каде е послован или каде е непослован. Каде не е послован, онда сам највише со пријателицама. Со пријателицама или со породицом на неком ручку, ако је лепо време негде, веројатно поред реке или тако нешто. Волим тако да проводим време со најближим људима, по цео дан да не радим абсолютно ништа. И то је то. А кад је послован, онда тешко ми пада, буде напорно, али једноставно кад је посао, посао је и нема шта ту много да се жалим. Како ти е сега кога живееш далеку, тоа е веќе во свој дом, подалеку од својата мајка, си заедно со својото момче, како е животот сега настрана? Па ништо се не е променило специјално од кога сам се преселила. Једноставно сви знамо да у некој момент у животу деца одрасту и едноставно морају да направе тај следеќи корак. Дали тоа било у љубовном смислу да живите со неким или едноставно да се осамостелите да живите сами.
U mom slučaju stvarno se ništa nije promenilo. Moja mami naravno je bilo krivo zato što voli eto, da smo svi tu na okupu, ali i ona također zna da je to prosto normalan korak i podržala me u potpunosti. Ali se, kao što sam rekla, ništa nije promenilo. I dalje provodimo dosta vremena zajedno. Zajedno smo, na vezi smo non stop ja dolazim kući. Mama ponekad i prespava kod mene, tako da... Vesna, vi ste naslap. Da. Koja je ona работа koja što tebe ti godi, koga se vike Киркана Цица Ражњатовић, jedna od najpopularnijih pevačica na Balkanot, što je ono što ti godi i što ti preći, koga je vo smisla njezina popularnost? Pa eto, na primjer, naravno, bilo koja stvar ima i dobre i loše strane. Dobra stvar je što sam zaista ponosna da mi je majka toliko uspešna i da je toliko toga ostvarila u svom životu, da je toliko ljudi voli, da je stvarno napravila imperiju na Balkanu i jako sam ponosna zbog toga i to ne mogu rečima pisati. Naravno, ima i svojih povlastica, ali naravno ima ih i svojih loših strana. To je, na primjer, da nikada nismo ni ja ni moj brat imali privatnost, jer smo nekako uvek bili izloženi medijima, medije uvek zanimalo sve što se tiče naših privatnih života i ostalog. Ja sam eto svojevoljno odabrala da budem u javnom životu i da se bavim pevanjem, tako da apsolutno mislim da te loše strane onako jenjavaju, jer sam eto to sama odabrala i ne mogu sada da se žalim oko toga da neko želi da zna u mom životu. Znaš ništa da kažeš na makedonski jezik? Ja ne znam ništa, ali s obzirom da sa Darkom ću sada provoditi dosta vremena, pošto spremam novi album, naučit ću sigurno nešto. Tako da sljedeći put ćemo drugačije. Što je ono što se podgotvova nova, koga zbrujame za albumat, koliko pesnik ima se, ima nešto predvideno? Pa trenutno ne mogu ništa da otkrivam, ali svakako da ću pratiti svoj fazon kao i prethodne dve pesme, totalno će biti u tom fazonu. Darko mi je poslao par melodija, ali onako tek smo na početku. Nadam se da ćemo to brzo završiti jer je on stvarno pretalentovan i jako brzo radi i profesionalan je, što je meni najvažnije kad je posao u pitanju, tako da onako ide brzo pa ćemo vidjeti. Za kraj, za našite gledači, što bi sakala ti da preporačaš? Ništo da kažeš ili pak da otpeš neka pesna za njih, da li je tvoja neka rana ili suvršen par ili pak neka makedonska pesna? Pa ja bih pre da kažem nešto. Želim da pozdravim sve gledalce ekskluziva u Makedoniji i da ih puno pozdravim, poljubim i gledajte ovu divnu emisiju uvijek. Благодарам вам. Хвала вам. По ова ексклузивно интервју со Анастасија Ражњатовиќ продолжуваме да бидеме ексклузивни, впрочем, како што сме и секој ден, така и денеска. За Миле Кузмановски или македонскиот Паваруди често можеме да прочитаме и да го видиме во интервјуа каде што зборува за својата кариера, зборува за хитовите, меѓутоа многу ретко зборува за приватниот живот, да не речам па никогаш. Овој пат тој реши да ги отвори вратите од неговиот дом и со нашиот Зоран Василевски да разговара малку повеќе за приватниот живот и на наше огромно задоволство тој реши да не ги представи за прв пат пред македонската публика неговите три прекрасни принцези или близначките Ана и Јана и пресладката Ева. Кога пред неколку години ја отпеа песната на Каниме, никој не очекуваше дека ќе биде толку голем хит во Македонија. Ние се новиме во скопската населба Драчево, овде кај живее нашата фолк звезда Миле Кузмановски. Сега ќе му одиме на гости. Ајде со мене. Хело! Мојата најава беше, не очекувавме дека Каниме ќе биде толку голем хит. Да. Ти очекуваш? Па не очекував, искрено, ама добро, се деси. Ајде. Ова е тоа на Миле Кузмановски. Миле, ти благодарам што ни готви, што ни врати тоа твоја дом. Дали се прва телевизија што ти влегла дома? Да, прва телевизија сте. Обично пејачи не бегаат от тоа, знаеш. Па добро, јас... Тебе не можам да те вратам затоа што те, нашето познанство е многу одамна. Учев училиште заедно и го почитувам тоа што го работиш и знам дека ќе направим еден убав разговор и ми е драго дека сте во домот наш и мислам дека ќе си поминем убаво. Кажи ми, нова песничка, ајде да почнеме тоа. Нова песна, да. Песната е на Шворце Зафировски текст. Музиката на мојот пријател
Рубин кој што долги години свири со мене заедно. И направи еден спој многу интересен. Песната се вика Последен воз. Направивме спој со Дарио Јанковиќ. Генерал. Генерал, да. И мислам дека е убава, ќе ја погледнеме. Ќе ја пуштиш се, надевам, во твојата емисија малку. А и ќе ти ја пуштам после, ќе ќе завршим се разговор. Да. А после колку временски период станувше на штатко? Па после колку години, разлика со Ана и Јана, колку сте разлика, дечки? 14 години. 14 години. Ова е малата, или кажеш како се викаш? Ева. Ева, бинго. А како се презиваш? Мама. Мама. И како е после 14 години да менуваш пелени? Добро, интересно е. Ќе видам искрен, редко менувам, ама и менувам, не е да не. А, интересно е, но освежување ни е така по дома. Миленич е, сите го играат, сите му прават кефови, а тоа понекогаш знае душата ти ја вади, ама добро, ќе порасне. Ја мислам дека ќе се чува на стари години. Па, нека се чуваат они трите, па ние да сме здрави живи. Паволоти направи интересен дует со Spice Girls. Зашто не направиш ти се некоја поп звезда? Да ти кажам искрено, многу го сакам тој концерт. Цел ме го концерт, ги гледам и ги имам на DVD-теката моја. А, ми се свија спојката со сите пејачи, со Стинки, со Прашна, со Италјанов, кажи го, и со него имаше една спојка, со Ерос Рамацоти имаше прекрасна исто номера. А, много е направено на едно ниво, сериозно. Тоа... Ја направи ти дует со Тамара Подоска? Па, зошто да не? Би ми било драго и чест, секако Тамара е сериозен пејач. Дали се слушаш со мене, ја го најавата кажав, дека не каниме ти ја еден начин ти обележа цела твоја кариера? Секако. На кого е посветена? Тоа никој што го кажа во јавност? Па, ниту можам да ти кажам, не знам. Тоа ќе мора Борче Нечовски да го прашаме. Тој е автор на... Ти ја пееш со многу емоции и луѓето очекуваат да кажеш да, ја се посветив на тајна. Не е моја приказка, не е лична приказка. Ама ти е дожира многу лично. Ама некако, јас кога добив песната, добив на само музиката, мелодијата на гитарче. Тогаш снимавме за Валандо една песна и дојка се симињавме со Орце Лазаров, вика, чекај нешто да чуеш и во кола ми ја пушти тогаш касетки веа милиони. И на, со на гитарче, ама мелодијата беше многу интересна. И му викам, супер песничи. Ти се допаѓа, да, дај ми ја, викам. И чекавме една година цела за да дојде Цветници, зашо мислевме дека таму ја личи со голем ревијален оркестар, со таков аранжман. А умеѓу време му дадовме на Борче. Борче напише многу брзо текст, за ден-два така нешто се јави дека е готово. Текстот е сериозно интересен. Дали знаеш дека на секоја свадба е свират? Да, ја свират секогаш и вака што слушам, нели бендовиве по Мејаниве што си свират, дали тамбураши, дали овие, па дури колегиве од соседна Србија ги свирам Адеус бенд редовно на нивните настапи. Ја оној македонскиот дел кога го пеат, да, ја пеат, да. И не каниме. Ми го промени животот, факт после мезе се е друго. Кажа си, татко на тинеджерки, како се справуваш на довојкива? Не се смејат. Да. Па, добро, они имаат барања, нели, нивни, јас, како родител... Дали се строг? Ама па, не ме да излажеш? Не лажам, зашто да те лажам. Може би некогаш сум да, постот него што треба. Ана и Јана. Која е Јана, која е Ана? Јас сум Јана. Која е постара? Јас. Како е да живееш со тукава звезда како ваше татко Миле Кузмановски? Исто. Да не ме слушаме, тоа ме интересува. Слушам. Колку ви дава пари Джо Павла дневно? Не е на дневно. На кој е месечно? Месечно. Колку? Тајна. Ја тоа да прашам да го покачаме хонорарот после емисијата. А, може. Ама па, тоа го правам само за да... За нивно добро, да ги заштитам, да... Затоа што јас
мислам дека многу поминав од овој ноќен живот низ Македонијава, ни наша, па и надвор. Така да многу работи ми се јасни. А ова време, невреме е некако чудно. Измешани норми, тотално правила на игра и... Ништо, баш ништо од правите вредности. Од правите вредности, мислам дека многу малку има. Но, добро, тоа е, секој време носи. Ти на усад момчиња дома? Па се уште не. Се уште нема момчиња, но... А ако не изненадат некогаш, па тоа е тоа. Треба предлежувајат на госпитна, после тоа предлежувајат на тоа. Да. И тоа ќе се случи еден ден, сигурно, нормално. Животот кон тебе ти даде, ти зема, ти даваш, ти зема. Не беше лекција тоа, тоа е нешто друго. Лекција е кога сам ќе сгрешиш нешто и ќе, нели, ќе ти плесне шамар животот. А ова беше, се деси што се деси. Но, брзо некако се рехабилитиравме, брзо станавме, се кренавме. Се окей? Сега се срекја? Да. Ја гледам дека се срекја. Се пружили се место, Ана Јана се тука, Ева е тука, Јасмина е тука до нас. Така да функционираме, ете, како семејство нормално. Нека ни ме сочите, не барај таква љубов да премолчи ме, ке заврне во душава, еј таква тажна песна, не си слушнала. Јас сум Миле Кузмановски, а вие гледате Ексклузив на 1 ТВ. Денеска се посветивме буквално на музиката, односно на регионалните, меѓутоа и македонските ѕвезди. Кога мислам и кога зборувам за музика, многу ми е драго што можеме да одиме и да присуваме на снимање на нови спотови, на промоции, односно некако македонска естрада како да живна во овој летен период. Ова не ви го зборувам случајно, бидејќи Мијата подготвува ново музичко парче, а ние бевме на самото место на настанот, односно видовме како се снима незиниот нов спот во кој што верувам дека ќе ви биде малку потешко да ја препознаете. Останува да погледнете и да видите дали ќе се согласите со мојата констатација. Не прашувам зошто живеа, тоа што сум тука не случајно, ја знам, затоа смело сега тргнувам, патувам за себе, трага оставам. Не вели стој, зошто патот е овој, имам сега повод свој. Не се двоумам, за ништо стој, не ми прави не спот. Мијата, ти честитам за спотот. Јас си бев, кога го снимавме, беше фантастично, сега е уште пубав кога е на камера. Е, многу ти благодарам. Значи, Зоки, прво што одвои време, што дојде на сет, на снимање, по сета таа охисовска прашина и сето... значи, адреналинскиот момент го виде сиров, ако гледаш сега како изгледаш ми го, баш ти можеш најдобро да видиш как разликата. Како си задоволна? Ова е моја прва соработка со Милен Шапковски, со Милен продукција. Искрено да кажам, прво бев скептик. Иако, нели, од досегашните видеа на Огнен, знаев дека треба филмски да имам некакви очекувања, дека спотовите се на многу високо ниво. Не бев сигурна дали ќе разбере мојата идеја. И нашиот првичен разговор беше деме, Мијата, се и да летаат луѓево и растенија да растат, и огнови, и прашини, и охизи, да не претераме. Ама на крај излеа се сложи, со све и спакува да биде феноменално. Значи, просто, сега го гледам спотот, не ми се вирува кога Скопје сме го снимали. Да, уникатно. Хала. Денеска се исто уникатно облечена, баш ме интересува кој те облече. Сама се облека. Ма ми помогна околу накитот. Накитот значи Кристина од Queen Jewelry by Queen. Hello. Hello. Кажи здраво. Здраво. Како ти се свиѓа спотот? Убаво. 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 Значи Тина го направи специјално. Сакав да има некоја символика на крилјата од песната Полетај, а да биде нели пак на некој фенси ниво доликува. Пошто вие модно критикувате, јас
кај све ќе сум сработела и испела и снимала, па морам на крај да се скоцкам, ме карате иначе. Што е следно? Па следно е малце да одмориме ние што сработивме, а публиката да гледа и да ужива и да не критикува или позитивно или негативно. Мислам дека ќе останам во овој жанр известно време, ако ми дозволувате. Многу прекрасна соработка со Дамир Пух како аранжер. Песната е оригинално на музика на група една Ки Космик и автор на музиката уште еден контролор на летање, меѓутоа од Германија, од Карлсруе, кој што вечер исто така дојде на промоцијата, ми направи голема чест. Вика, не, ти ми правиш мене чест, мојата мелодија лансираш у космосот и така натака, меѓутоа задоволството е преголемо кога ќе се препознаеш, јас најчесто сум нели кант автор на моите песни, меѓутоа кога ќе слушнеш некоја песна, кога ќе се препознаеш дека таа и те како е твоја, тоа е незаменливо чувство и таа е сега моја песна. Хвала и на тебе. Видовте денеска две ексклузивни интервјуа, ве однесовме и на промоција, погледнавме и дел од новиот спот на Мијата и мислам дека е доволно за денеска. Ќе му ги отстапам следно минутите за мода на мојот драг колега Сергеј Варошлија, а со Нина и со мене се гледате веќе утре. Чао!